Ќе ви покажам одредени рутини, навики, практични совети кои ќе може да ги примените веднаш дома. Спиењето не зависи само од ноќта, односно не можеме да го одделиме како посебен процес. Напротив, тоа ќе ви помогне да ја зацврстите сигурноста помеѓу вас и детето, за да може ноќниот сон да биде подобар. Му го одложува времето на заспивање на детето дури и до 1 сат. Тоа е обично деца над 4-та година, кои што веќе дремката им е исфрлена, убаво е да имаат мирно време. Мирно време значи и само така ќе може да биде смирено за процесот на спуштање во кревече, ако заспива самостојно, или не е важно процесот на нишкање, на доење, на било кој начин да го успивате. Зборувајќи за спиењето и за рутините, на Стефан му се приспа, па мислам дека е време и него да го успиеме. Добре дојдовте во уште една епизода од подкастот Sleep and Grow. Денеска зборуваме за една тема која е исклучително важна доколку сакате да го подобрите сонот на вашите дечиња, а паралелно на тоа и на вас самите. Најпрво, пред да почнеме, сакам да ви го представам мојот асистент Стефан. Денеска со него ќе работиме заедно и со негова помош ќе ви покажам одредени рутини, навики, практични совети кои ќе може да ги примените веднаш дома. Ворите, јас и Стефан сме спремни, ако сгрешиме нешто, се надевам нема да ни замерите. И да си почнеме. Денес збориме за рутините. Всушност, прво да ви објаснам што се тоа рутини и зошто се важни и како да направите една успешна рутина. Како што спомнав неколку пати, спиењето не зависи само од ноќта, односно не можеме да го одделиме како посебен процес. Спиењето зависи од целиот 24-часовен ден. Што правиме во текот на денот, што јадеме, какви навики ќе му створиме на нашето дете, кои рутини ќе ги имаме и така натаму. Колку повеќе рутини има во текот на денот, толку повеќе вашето бебе ќе биде смирено, сталожено. А целта ни е да имаме смирени и сталожени бебиња навечер пред свиење. Само тие бебиња заспиваат мирно и многу полесно спијат во текот на ноќта. За рутината да биде ефикасна, важно е да биде константна, да биде предвидлива и да му биде позната на вашето дете. Например, ако секоја вечер го успивате бебето на различно место или на различен начин, нормално е дека повеќе ќе плаче и ќе биде повознемирено кога ќе дојде времето за спиење, затоа што ќе биде збунето, нема да знае што да очекува, нема да знае што е следниот чекор. Кога ќе му дадете конкретна рутина, многу полесно ќе функционира. Кај одредени тренери за спиење, одредени експерти за спиење, многу сакаат да кажат дека бебињата се робови на рутини и на навики. Во моето 10-годишно искуство можам да кажам дека тоа и како го имам приметено и како го имам константирано. И факт е дека е така. На бебето не му треба многу активност во текот на денот, носење на разни родендени, носење на разни настани. Напротив, на бебето колку му е посмирен денот и колку е по-монотон за вас родителите, всушност за него е тоа и подобро. Ќе почнеме со дневните рутини. Значи, како што напоменав, потребно е да имаме и дневни и ноќни рутини. Меѓутоа, има разлика помеѓу едното и другото. Дневните рутини се можеби поедноставни и се разликуваат од возраста. Кај новороденче се едни, кај поголемите деца значи нешто друго. Ќе почнеме со новороденчињата. Како што кажа, во првите неколку месеци дневните дремки се кратки. Не можеме овде да ставиме конкретна рутина за дневно спиење. Напротив, мој совет е да спие бебето било каде, било како, на било кој начин. Многу често бебињата сакаат да спијат во оваа позиција, вака, особено во првите 4 месеци. Најмногу сака да спие кога го држиме вака во раце. Само што ќе го спуштиме на кревет, ќе мрдне со своите рачиња ножиња, тоа е од морорефлексот кој што се уште е присутен, и бебето ќе се разбуди и ќе нема да има долг сон. Кога спие во рацете на мама или на тато, сонот е многу подолг, затоа што го осеќа отчукувањето на срцето на мајката, кое што го потсеќа на времето кога поминало во утробата и му дава една многу поголема сигурност. Не се плашете дека ќе му направите навика на спиење во раце. Не можете да го навикнете бебето на спиење во раце во првите неколку месеци, напротив, тоа ќе ви помогне да ја зацврстите сигурноста помеѓу вас и детето, за да може ноќниот сон да биде подобар. Преку ден,
во првите 4 месеци може да спие било каде. Првиот месец, месец и пол, е многу важно преку ден да спие изложено на дневна светлина, за да избегнете замена на ден со ноќ. Бидејќи бебето кога ќе се роди, се уште не е развиен мелатонинот и се уште не може да препознае кога е ден, а кога е ноќ. Ние како родители го правиме тоа за нив, ние им покажуваме. Затоа во текот на денот да спие во светла просторија на дневна светлина, а навечер веќе да ја затемниме просторијата, да биде во темница и ако се разбуди реагираме на будењето, но реагираме многу тивко, многу смирено, без зборување, без гугање со детето, тоа го правиме преку ден. Затоа што знам дека е напорно цело време држање во раце во првите неколку месеци, затоа би ви препорачала да си ја набавите марамата од Baby Center за бебиња или кенгур од Baby Center, кој што ќе ви помогне во првите месеци да го носите детето во раце, да спие кај вас во раце, а при тоа да немате проблем. Ако користите марама, многу е битно да внимавате на главчето на бебето, значи да има проток на воздух. Значи ќе го наместите така, ќе ви објаснат во Baby Center, а и Стефан ќе биде таму да ви помогне во изборот. Значи ќе го наместите бебето убаво за да има проток на воздухот, да не дојде до гушење. Како што расте детенцето, така се менува и рутината за спиење. Кога веќе се доближуваме до 4-тиот месец, ако бебето се уште има кратки дремки преку ден, веќе може спиењето да се префрли во неговата соба во темница. Затоа што презаспивањето на дремки во темница е многу полесно отколку во светло. Не се грижете овде дека ќе направи замена на ден со ноќ или нема да спие, напротив, слободно може да го успиете во затемнета просторија за да може дремката да се продолжи и да биде подолга. Како што детенцето значи расте, како што се доближуваме веќе до одредена возраст каде што ги кратиме дремките, рутината се менува на тој начин што може да имаме кратка рутина пред дневна дремка, но не треба да биде некоја прекомплицирана. Едноставно го зимаме детенцето во раце, идеме да спиеме, чао, кажуваме на некој ако има братче, сестричка дома, ако не, едноставно идеме, си го гушкаме, го мазиме и го успиваме на начинот на кој што ние сме си навикнати да го успиеме. Не заборавајте да кликнете subscribe и follow. За вас тоа е бесплатно, а на нас ни значи многу да не поддржите мене, нашиот подкаст и целиот тим кој стои за овој подкаст, да можеме да направиме и нови сезони, да можеме да ви дадеме повеќе одговори и повеќе помош за сите родители. Покрај рутината за дневна дремка, она што многу влијае на дневното спиење, и на дневното и на ноќното спиење, општо и на целокупното здравје, е исхраната на детето. Не може да очекуваме бебе кое што не внесува доволно калории во текот на денот, да спие добро навечер и да не се буди навечер. Многу е важно да знаете, да се консултирате со вашиот педијатар, консултирајте се со експерт за доење, со експерт за исхрана, да знаете колку калории треба да внесува вашето дете преку ден, за да може да спие навечер без никаков проблем. Некое непишано правило и од одредени медицински истражувања покажуваат дека бебињата измеѓу 6 и 9 месеци веќе можат да спијат 11 до 12 часа навечер без воопшто да внесуваат исхрана. Но тоа е само ако во текот на денот внесува доволно храна. За да го постигнете тоа, многу е битно да бидете да внимавате што и колку количина на храна внесува. Не е важно само количината, важно е и што внесува. За оваа тема, за здравата исхрана и за исхраната, ќе имаме една посебна емисија која што ќе биде посветена за тоа што треба да јадат децата и како тоа влијае на нивното здравје, затоа што исхраната не влијае само на здравјето, туку влијае и на целокупното спиење на вашите дечиња. Токму ради тоа многу е важно да внимавате на исхраната. Одма веднаш кај исхраната ќе ги спомнам и електронските уреди. И на оваа тема ќе имаме една прекрасна емисија со многу добар детски психијатар со огромно искуство кој што ќе ви објасни и ќе ви даде такви информации за електронските уреди, зошто да ги користите, кога и кога не треба да ги користите електронските уреди. Истражувањата покажуваат дека само 30 минути гледање на телефон, на таблет, па дури и телевизор пред спиење му го одложува времето на заспивање на детето дури и до 1 саат. Плавата светлина, што зрачи од телефоните, од екраните, директно влијае на мелатонинот, а мелатонинот е хормонот на спиењето, кој што не прави поспани и му помага на бебето да заспие. Значи, плавата светлина директно влијае на мелатонинот, го нарушува налачењето на мелатонинот, со самото тоа
бебенцето многу потешко ќе заспие или ако заспие, ќе се буди почесто во текот на ноќта, што значи дека вие со тоа што го изложувате на електронски уреди, го терате детето да биде подолго време будно. Така што не е виновно бебето ако се буди навечер, туку треба да ние како родители да превземеме одговорност и да видиме што треба да промениме за да можеме да ги смениме навиките на спиењето на нашето бебенце. Мирното време е многу важно, особено во текот на денот кај деца кои што немаат дремки, тоа е обично деца над 4-та година, кои што веќе дремката им е исфрлена, убаво е да имаат мирно време. Мирно време значи 30-45 минути време во кое што детето седи мирно, мирува, се игра со вакви некои играчки, исто може да ги најдете во беби центар, со коцки, сложувалки, значи нешто што го смирува нервниот систем. Овде не препорачувам звучни играчки, значи потребно е да бидат играчки кои што го смируваат нервниот систем, му помагаат да остане смирено и сталожено. Се доближуваме полека, но сигурно до ноќта. Како што поминуваме низ целиот ден, доваѓаме до ноќта. Последниот час од ноќта, од денот, е многу важен за вашето дете и за тоа како ќе заспие и каков ќе му биде сонот. Ако вие бидете излезени до доцна навечер и се вратите дома и очекувате веднаш детето да заспие, нема да заспие. Нормално е дека ќе протестира или ако се заспие, ќе се разбуди после половина час или после одредено време и ќе спие многу полошо. Последниот час е време во кое што вашето дете треба да се смири, треба да се сталожи, да почне да ги на еден начин смирува сите можни активности во текот на денот, новите работи што ги има научено во текот на денот. Значи, направете една атмосфера која што ќе биде смирена, добра за вашето дете. Тоа значи изгасен телевизор, изгасен телефон, таблет, електронски уреди целосно изгасени. Направено мирно време во кое што не очекувам детето да го однесете во спалната соба и да чека сега да дојде време за спиење. Не, туку да биде во дневна соба, вашите игри со него да не бидат баш во тој момент некоја брканица, фрлање нагоре надоле, смирување или гости во тој момент. Напротив, направете си правило во кое што еден час пред спиењето сме само ние домашните, фамилијата. И да се поврземе, убаво и за поврзување, убаво и за детенцето да биде смирен. Во тоа мирно време му помагаме на детето веќе да почне да се сталожува, да се смирува, за да дојде времето за спиење. 15 на минути пред самиот чин на успивање е важно да направиме рутина на спиење. За да биде рутината ефикасна, многу е битно да биде константна, да биде секој ден иста, по исти редослед. Сите чекори што ги правите во рутината да бидат секоја вечер по исти редослед. Само така детето ќе може да препознае кој е следниот чекор, што доаѓа следно и само така ќе може да биде смирено за процесот на спуштање во кревеча, ако заспива самостојно или не е важно процесот на нишкање, на доање, на било кој начин да го успивате. Ако земеме дете кое што не знае што следува, почуваме да го успиваме под аспиратор во кујна, еден ден во дневна, во спална, едноставно нема да биде толку смирено или ќе имате ноќе кај што ќе заспие подобро и полесно, ќе има ноќе каде што ќе се бори со вас и нема да заспие и ќе го успивате со саати. Донесете го детето во смирена атмосфера, во смирен еден ден за да може да заспие колку што е можно полесно. Рутината ја избирате според возраста на вашето дете, но и според карактерот. Не постои една рутина унифицирана за сите деца, како што и не постои еден тренинг за спиење унифициран за сите деца. Тоа е индивидуално, многу зависи од вашата фамилиарна динамика, но и од карактерот и од темпераментот на детенцето. Пример. Еве Стефан ќе го земам за пример. Стефан не сака да се бања навечер, односно сака, ужива во бањањето, но кога ќе завршиме со бањање, плаче, негодува на пресоблекување, едноставно се вознемирува дополнително. Тоа е знак дека не треба да биде бањањето дел од рутина. Поместете го малце порано, за да има време да се смири пред самото заспивање. Или не мора да плаче, дури и да добива многу вишок енергија после бањањето, исто и тоа ви е знак дека бањањето не треба да биде дел од рутината. Ако бањањето го смирува, го сталожува, му доваѓа убаво после бањање, апсолутно може да си го оставите како дел од рутината. Читање книги. Книгите се многу значаен и убав дел од рутината кој што можете да ги всадите кај детето уште од мали нозе. Но многу е важно да знаете како тоа да го направите за детенцето да ја прифати. Пример ќе ја земам оваа книга. Оваа книга се користи уште во првите месеци
и кога детето веќе почнува да разбира, во првите 2-3 месеци може да користите црно-бела книга, со не вака шарена. После 4-тиот, 5-тиот, 6-тиот месец веќе може да земете ваква книга која што на детето му е шарена. Вие ја прелистувате, не само што е шарена, туку има и разни начини нели што да допира, што да види, додека вие ја прелистувате, смислите си вие сами некоја приказна. Она што е интересно, приказната што ќе ја смислите, гледајте секоја вечер да биде иста и секоја вечер да завршува на истиот начин. Така ќе му всадите навика на детето и ќе знае кога завршува приказната, а кога доаѓа моментот на заспивање. Ова е многу интересно кај поголемите дечиња, сигурно сум вие што имате поголеми деца го знаете тоа, тие самите бараат секоја вечер да им раскажувате една иста приказна. Дури и на нас ќе ни стане досадно, меѓутоа на нив им е многу важно секоја вечер истата приказна. Тоа е поради моќта на рутината и што всушност значи една рутина за нив. Значи, кога се помали, вие ја измислувате рутината, вие ја измислувате, приказната, вие ја смислувате приказната, на еден начин комуницирате со детето, правите една поврзаност со детето која што е многу важна. Не очекувајте дека детето ќе седи мирно и ќе ја слуша приказната, особено на разни возрасти. Кога е мало, нормално дека не е толку подвижно, но може ќе си гуга, ќе биде незаинтересирано, не е важно. Раскажете ја, направете го моментот што го сакате. Кога е големо, може дури и да се случува да станува, да седнува, да си шетка измеѓу околу вас, да трчка. Не е важно. Продолжете со раскажувањето на приказната. На него тоа му влегува, во позадина му влегува во мозочето. Со тек на време ќе почне се повеќе и повеќе да доаѓа до вас, да седи и да слуша многу поактивно, па дури и поактивно да учествува во раскажувањето на приказната. Така што може да си, како што напоменав, да измислите рутина која што ќе биде идеална за вас, за вашата фамилија, за вашето детенце. Кога ќе завршиме со рутината, целта ни е детето да биде смирено, сталожено и само така полесно ќе заспие. Сега како ќе го заспиете, и тоа зависи од вас. Не мора и не треба секое дете да заспива самостално, особено ако тоа не му прави проблем на ноќните спиења. Ако бебето заспива со доење, со нишкање на било кој друг начин кој ви одговара на вас како фамилија и тоа не му го пореметува сонот навечер, слободно може да продолжите да си го заспивате така. Но, ако детето заспива и одбива одреден начин на заспивање и при тоа се буди навечер, тогаш најверојатно ќе треба да промените некои работи. Кога бебенцето е веќе смирено, си го зимате во раце и си го успивате на начинот на кој што заспива. Кога сме веќе кај рутините и пред да го успијам Стефан, само да ви кажам уште една многу важна навика во ноќните будења, кои што често се пренесува како навика кај децата. Често децата кои што се веќе поголеми, ова е кај поголемите бебиња над 13-14 месеци и како што стануваат поголеми, во еден момент се случува, особено тоа се случува во скок во развој, ќе се разбудат во сред ноќ и сакаат да си играат. Или така барем ќе ми кажат родителите. Ама моево дете од 15 месеци сака да оди во дневна соба и да гледа телевизија. Може бебето да сака, ама јас сум родителот да му кажам дека тоа не е дозволено и дека тоа не смее да го прави во 2 часот по полноќ, дека тоа можеме да го правиме во текот на денот, меѓутоа во 2 по полноќ се знае каде е местото на спиење, се знае дека е време за заспивање. Ако му го дозволам тоа на детето, нормална човечка особина е и нормална особина на детето ќе биде цело време да посакува нешто ново и да се буди секоја вечер и кога од една вечер ќе одлучите сега не ти дозволувам да одиш во дневна, да почне да плаче и да има тантруми и да има негодување со многу силно плачење и врескање. Нормално е, затоа што не му е јасно зошто сега одеднаш сте одлучиле да го смените правилото. За него тоа супер функционирало. Сме си иделе усред ноќ, у дневна сум си гледал телевизија кога сакам и сега одеднаш вие сакате да седам во креветче. Многу е битно вие како родител да го поставите правилото. Направете му рутина, направете му навика дека од моментот на завршување на рутината, ноќната рутина пред спиење, до моментот на почнување на утринската рутина, сабајле кога ќе се разбудиме, тој период измеѓу остануваме во спалната соба, заспани или еве и да не спиеме и да се разбудиме, остануваме во темница, не зборуваме, ако се измокри пелена, ако треба да промениме пелена, можеме ние да го земеме, да го направиме сето тоа, но тивко во задимено светло. Користете ламби за
во собата, ако сакате да имате ламба во собата, светлина во собата, користете светлина која што ќе биде од црвениот спектар на светлината, ќе би има многу пригушено светло и нема да биде изложена директно детето да ја гледа, значи да не ја гледа директно светлината, например да ја спуштите под креветче, под вашиот кревет, некаде каде што нема директно да ја гледа. Овие ламбички исто може да ги најдете во Baby Center, имате најразлични облици. Така што во текот на ноќта, кога бебенцето ќе се разбуди, мора вие да му дадете знак дека сега е време за спиење, не е време за игра. Во текот на денот си играме, а не сега. Така што вие сте родителот, вие ја имате контролата и тука не можеме да ги обвиниме децата дека сакаат навечер да си играат. Сакаат затоа што некој тоа им го дозволи. Кога ќе помине ноќта, наутро кога бебенцето ќе се разбуди, убаво е да си направите и мала кратка рутина на утринско будење. Например, утрото ни започнува насмеани, среќни, добро утро, ајде го започнуваме утрото, почнуваме со будењето, го зимаме детенцето. Мал краток совет би ви дала, наутро кога бебето ќе се разбуди, гледате да не му дадете веднаш доање. Ова особено се однесува на мајките кои дојат, затоа што има некои дечиња што се прилично зависни од цицањето. Ако не сакате да почне да се буди се порано и порано за цицање, однесете го во дневна соба, имајте некоја досадна активност за него. Прво, пример, промена на пелена, гушкајте се, мазете се малце, па после некои 15 минути понудете му цицање. На овој начин едноставно правите разлика помеѓу цицањето и самото будење наутро. Уште нешто само би сакала да спомнам, кога сме кај рутините и кога го спомнував смирувањето на детето за време на спиење, имаме дечиња кои што се борат со дерматит, кои што имаат проблем со воспалена кожа околу пеленската регија или општо на целото тело. Многу е битно да ја смирите кожата на детето во тој период. Мој совет е да ги користите овие две кремички од ноќница, не знам дали ги знаете. На вистина се прекрасни затоа што се природни, а се многу делотворни. Значи многу влијаат и многу ја смируваат кожата на детенцето. Имаме крема и балзам. Искористете ги од доктор Тајсе, стварно квалитетни производи. Јас ќе ставам линк под ова видео за да можете да ги набавите или слободно пишете ми, ќе ви кажам каде се може да ги набавите. Ги има и во аптеки. Навистина прекрасен производ за смирување на кожата на вашето детенце. Зборувајќи за спиењето и за рутините, на Стефан му се приспа, па мислам дека е време и него да го успиеме. Сега Стефан е спремен да си дојде да спие во неговото креветче од Baby Center, на неговиот душек од Magniflex. Кога зборуваме за спиењето на дечињата, многу е важно да изберете квалитетен душек. Magniflex е вистинското место за вас. Но и она што е важно е како ќе изгледа креветчето. Моја препорака секогаш е дечињата да спијат во вакво креветче, кое што не е дрвено, бидејќи е многу попрактично. Нема каде да се заглавуваат, нема на што да се удираат, едноставно е практично и лесно, дури е и расклопливо лесно. Вакви креветчиња во најразни дизајни имате во Baby Center. Креветчето внатре во него не треба да има ништо. Треба да биде празно. Не му ставајте никакви дополнителни играчки, тропкалки или нешто слично. Не, напротив, треба да биде креветче, лесно, без ништо и кое што ќе биде безбедно за вашето детенце. Толку би зборела за рутините, мислам има уште многу што да се кажува и што да се зборува, но едно е јасно, вие сте родителот, вие сте тие што ги правите навиките и рутините кај нашите дечиња. Точно, спиењето на детето зависи и од неговиот темперамент и карактер, понекогаш и од медицински причини за кои што многу често ќе зборуваме во овој подкаст. Но ако станува збор за навика, обидете се да му вметнете здрави навики на спиење, кои што ќе бидат и понатаму во неговиот живот. Понекогаш како родители ни е многу полесно во моментот да го успиам во раце, во моментот да го успиам со доање, затоа што у моментот ми е така полесно и само сакам да заспиам. Но на долга стаза тоа знае да направи на вистина големи проблеми и во спиењето, и во здравието, и на вашето бебе, и на вас самите. Затоа следете го и слушајте го подкастот Sleep and Grow, споделете го со другите родители, да ги слушнат сите совети кои што и вие ги слушавте и да го вратиме сонот во колку што е можно повеќе фамилии.